Продолжуваат археолошките истражувања на локалитетот Кокола Фритка Виница, кој систематски започнаа да се изведуваат во 2011 година. Минатата година на нови локалитет беше откриено светилиште од бронзеното време, редок археолошки локалитет и материјал откриен во него. Работиме од 2011 година и имаме извонредни резултати во смисла на повеќе временски периоди кои се откриени на овој локалитет. И од предходната година најновото откритие е светилиштето од бронзеното време. Значи оваа година продолжуваме со истражување на ова светилиште и до истражување на просторот меѓу тумулите кои остана недоистражен од предходните години. Според Иванова, нови локалитет од веќе откриените 4 тумули е истражена една на која се регистрирани 4 погребувања кои потекнуваат од 8 век пред нашата ера. Истражувањата ќе продолжат во наредните 20 дена, а паралелно со нив ќе се работи и на обработка на движниот материјал од керамика кој е откриен на овој локалитет. На овој локалитет беа откриени 4 тумули, од кои најмногу информации добивме од првиот тумул, каде што беа откриени 4 погребувања од 8 век пред нашата ера, а под тумулот излезе светилиште од бронзеното време, што значи дека овој простор бил користен уште во вториот милениум пред нашата ера, како светилиште на луѓето кои што живееле во околните населени места, го користеле како култно место каде што принесувале жртви во смисла на храна, на керамички садови кои што овде биле ставани и биле потоа затрупувани. Овие тумули се во форма на кругови, исто така и светилиштето, значи кругот како форма представува симбол на сонцето и тоа е еден од символите кои што пајоните кои што живеат на овој простор во тој период го користат како свој така символ, култен символ и кој останал еве и до ден денес се задржал сонцето како символ на нашата националност. Финансиските средства за овие археолошки истражувања на локалитетот Кокола Фритка и Виница се обезбедени од Министерството за култура на Република Македонија.